На вашата дланка. Бутин со матало. Предметот бутин е дрвен и има кафеава боја. Во бутините се матело, биело млеко за да се добие матеница, биеница и маст или путер. Се среќаваат под различни имиња како бутин, битињ, бујтик, бутина или бучка. Бутинот е символ на овчарите. Се користел во обичаите за ѓурѓовденските празници, за да се заштитат овците и млекото и да се обезбеди поголема плодност и млечност. Во различни делови на Македонија различно се празнувал Ѓурѓовден. Во Делчевско, на првиот ден од Ѓурѓовден, бутинот за првпат го изнесувале од куќата. Се закитувал со различни билки, зеленило и во него го мателе првото млеко. Бутинот е со конусен облик, направено од долги штици, наредени во круг и стегнати со метални обрачи. Во горниот дел, една штичка е со подолга должина, која служи како рачка. Составен дел на бутинот е маталото, кое претставува долг стап, на чиј долен дел е вметната дрвена плочка на која има неколку дупки. Со маталото се прават вертикални движења и на тој начин се издвојуваат масните состојки. Бутинот е висок 88 сантиметри, има обем од 62 сантиметри и рачка со должина од 12 сантиметри.